Добровечер, добровечер, юнаци, добровечер, юнакини, добровечер, горда, достоинствена, Прекојста Македонија по четврти пат од овде, од платото на владата на Република Македонија. Добровечер и добре ми дојдовте. По четврти пат сме заедно во овие декемврски студени денови. Денеска може би е најстудено од сите декемврски денови, кога ја газавме истата траекторија, но целта е иста. А целта е една и единствена. Сите заедно да им прочуваме нови елдате. Македонија! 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 Ја замолам!